Владата очекува дека ќе се испочитуваат сите меѓународни договори и меѓународни стандарди во вакви случаи и целата постапка ќе биде завршена во рамки на реалните рокови за вакви постапки, изјави владиниот портпарол Мира Бошковски во однос на екстрадицијата на поранешните началници на УБК Горан Груевски и Никола Бошковски од Грција. На поранешните началници денеска се очекува експресно да им се суди во Солун за поседувањето лажни пасоши со кои престојувале во Грција. Екс-градоначалникот на општина Аеродром Ивица Коневски вчера заработи прекршочна пријава откако е запрен од сообраќајната полиција, бидејќи на предниот дел од неговиот автомобил БМВ имал ставено флешери. Контролата е направена додека тој доаѓал на вчерашниот фудбалски натпревар на градскиот стадион во Скопје. При тоа флешерите му се извадени. Пред една недела МВР соопшти дека Коневски ги извадил светлата по реакција на медиумите. Државната изборна комисија ги одби сите поднесени приговори за првиот круг од локалните избори што се одржаа во неделата. Против одлуката на ДИК може да се поднесе тужба до Управниот суд во рок од 24 часа од приемот на решението, а Управниот суд пак по приемот на жалбата должен е да донесе одлука во рок од 48 часа.